За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Почитувани, добар ден и од мене. Ние продолжуваме на теми од културата. Центарот за современа ликовна уметност Прилеп годинава одбележува 65 години од идејата за формирањето на центарот. Тоа е голем јубилеј ако се земе во предвид дека станува збор за интернационална ликовна колонија која што е најстара во Југоисточна Европа, и можеби тоа беше и поводот, но не само тоа, за гостување на Јана Јанеска Ристески во емисијата Убав ден со Радио Пела, со која што ќе преговориме на драго срце за се она што се презема од областта на културата и што презема центарот, што минатата година, но кои се плановите и за оваа година, се со цел да разјасниме некои работи, бидејќи пандемијата навистина поинаку ни дозволи да твориме и како уметници, и како луѓе, заради тоа што навистина и социјалните контакти и физичката дистанца мора да се почитува. Добро ни дојде во ова студио. Добро ме најдов, ви благодарам на честа и да ве поздравам вака. Од Савајле не многу, од Савајле, ама е, ние како уметници може да кажеме од Савајле. Многу ми е драго. Почнавме со работа, еве, и покрај пандемијата. Точно е дека беше тешка минатата година. Посебно беше тешка за нас, затоа што ние работиме со интернационални учесници. И тоа беше голем проблем со оглед на тоа дека светот беше затворен за било каква комуникација. И стравот постоеше од пренесување на пандемијата, од последиците кои што би следеле доколку поканиме ланската година интернационални уметници. И прв пат ланската година останавме само со македонски уметници, меѓутоа останавме и организиравме. Најдовме начин да ги организираме работите според потребите, со тоа што сакавме да го избегнеме моментот на физичка дистанца. Кај нас во уметноста физичката дистанца е неприфатлива и не треба да биде воопшто во постоењето на човештвото физичката дистанца прифатлива. Односно, социјалната дистанца не е прифатлива, исто и физичката за нас. Ете, значи морам да ја спомнам и физичката, меѓутоа социјалната дистанца е понеприфатлива затоа што уметниците разменуваат искуства, интерактивност, примаат од другите делови на светот, од интернационалните уметници некои искуства, размени на мислења, техники исто така, и уметниците од надвор исто со нашите, и тоа е една интерактивна дружба, многу добра дружба која што за жал моравме да ја избегнеме ланската година и моравме да се приспособиме нели со правила на однесување според пандемијата, кој што како прв настан лани, од ликовната дејност да речам, бевме прв настан ланската година и како и секогаш сама бев принудена да си направам некои одредени протоколи на движење по кои што мораше да одиме, се договоривме сепак да се одржи настанот, уметничкото лето, меѓутоа да се пролонгира временскиот период. Обично уметничкото лето, учеството на уметниците траело 15 до 20 дена, во зависност од времето потребно за изработка на скулптурите. Тие се потешки за изработка и повеќе време бараат од сликарството. И оваа година, тој период го продолживме на 60 дена. За да можат да го користат просторот, да се дружат, ама да бидат во помал број и да ја одржуваат таа физичка дистанца од 2 метри при работа, нормално со сите безбедносни мерки. Значи заштита, маска, одела, дезинфекцијски средства, сето тоа го имавме обезбедено. Имаја можност уметниците да работат во просторот на Центарот за современа ликовна уметност, имаја можност да работат дома во ателијата собствени и нормално тоа преку видео презентација да го презентираме, за да не изоставиме и публиката, затоа што и публиката беше невозможена да го гледа процесот на работа, на создавање на уметничките дела, кој што е исто поприлично интересен како и самите уметнички дела. Ама оваа година не смеевме тоа да го дозволиме. Единствен начин кој што можевме да го примениме за презентација на истото беше беа социјалните медиуми, односно интернет просторот, и на некој начин успеавме да се прилагодиме на тие нови
начела и правила на однесување, за оваа година се надеваме дека ќе имаме можност да имаме интернационални гости, затоа што сепак уметничкото лето се одвива во летниот период и може би да се надеваме пандемија ќе попушти до тогаш, доколку не би се организирале на истиот начин како и ланската година. Каков беше интересот со оглед на изменетите услови за работа, затворење од страна на домашните и странските уметници? Интересот е секогаш голем. Прво заради традицијата на Центар за современа ликовна уметност, долгогодишното постоење. Нашите уметници се навикнати дека во секој момент се добре дојдени, посебно прилепските уметници. Никогаш не сум ги изоставила кога и да сакаат да творат и да работат. Исто и уметниците од надвор од Прилеп, најнормално пројавија голем интерес, толку беа нашите можности финансиски. Имавме 12 официјални и уште плюс 8 неофициални уметници, кои што дојдеа и твореа на своја желба. Прв пат оваа година успеавме да издействуваме хонорар на сметка на сместувањето кое што го немаше, затоа што нели повлекуваше некои несигурности во организацијата, затоа го избегнавме и многу ми е драго што успеавме да издействуваме некои одредени хонорари за уметниците, не се многу големи, нема да ги коментирам, ама ете почнавме, значи да се знае дека и нивниот труд треба да биде платен, дека и тие завршиле факултет за да можат да заработуваат со собственото знаење, со собствената диплома и да бидат на некој начин самоодржливи. Битно е да почнеме. Да. До каде ќе видиме. Но сигурно тука е и ветувањето дека годинава ќе продолжи. Да. Манифестацијата дека да. Ќе се одржи зависно сепак од протоколите кои што ќе бидат и здравствената состојба во државата. Многу услови налагаат да правиме некои промени во активностите и во организацијата и во време траењето и во начинот на организирање на тие активности. Меѓутоа сепак оној главен момент ќе го задржиме да се уште создаваме традиционална уметност. Значи, традиционалниот начин на изразување кај уметниците, кај нас се уште постои. Има многу нови начини и нив ги вметнуваме како нови работилници, меѓутоа, битно ми е да се задржи традиционалната форма на уметничко изразување. Сликарство, скулптура, во различни материјали, различна техника, она која што вреди да го зачуваме. Да, и покрај новитетите, да. Успешен си кога успеваш да го зачуваш традиционалното и кога успеваш да го воведиш новото. Кога сме веќе кај новото, јас ќе напоменам, бидејќи навистина големо внимание предизвикавте со рударските приказни. Нешто што уметноста ја пресели на улицата, нешто што ќе остане за секогаш во македонска каменица, град ќе препознатливо по рударските приказни. Прекрасен град. Прекрасен град и прекрасни луѓе, јас сум, мислам, во македонска каменица доживеав културен шок, како да не бев во Македонија. Од односот, од начинот на размислување, од начинот на гледање на работите, значи идејата беше дека мора... Како дојде до идеја? Таму една, има градоначалничка во македонска каменица, госпоѓа Сонја Стаменкова, која што... прекрасна жена за соработка. Незината идеја беше... Тие прават секоја година каменичко културно лето. Во форма на музички настан, музички дешававки, прилепски кажано и така. Меѓутоа, оваа година беа спречени заради пандемијата, а има ја планирано да имаат уметничка културна програма. И незината идеја беше да се направи нешто што ќе остани како трајна собственост на македонска каменица и со која што македонска каменица ќе може да биде горда и ќе го разубавува просторот и граѓаните во македонска каменица да живеат. Кога го дадовме како предлог, пошто Центар за современа ликовна уметност, со улична уметност, се јако таа е сега нова и актуелна во светски рамки, посебно пандемијата ја издигна таа актуелност, центарот наш се занимава со улична уметност од 63-та наваму, значи од оформувањето на скулпторски интернационален симпозиум во Мермер, значи самите скулптури се улична уметност, поставувани се на јавни површини, достапни се за публиката да ги гледа и така натаму. Муралите се некоја нова форма, ете, на изразување, но не се ни тие нови, него еве ново прифатени, да речам.
Така да не ми беше тешко да се прилагодиме на муралот и на работата, иако површината беше голема, негде околу 400 квадрати е. Требаше работа да се смисли и денјото решение кое што го оставивме на самите уметници, нормално во комбинација со потребите на самата општина. И да, самиот мурал требаше да се идентификува со општината. Македонска Каменица е рударски град. Сакавме да ја опфатиме таа традиционална приказна нивна, меѓутоа да ја презентираме во едно ново уметничко светло. И излезе многу интересен мурал. И на моје големо задоволство предизвика многу позитивни реакции од публиката, севкупно на ниво на Македонија, не само Македонска Каменица. И таму него, таму сработивме уште еден формат на улична уметност, да речем, таму го работевме и скейт паркот исто, малку во поинаква форма, малку во потинејџерска форма, затоа што сепак е скейт парк, сепак оставивме простор. Ние го почнавме, пола го завршивме и оставивме простор младината да може врзосно со своји креации да го пополни тој простор и да ја заврши работата за нас. Тоа и беше целта, да ги поттикнеме да почнат креативно да се изразуваат во собствениот град. И тогаш дојдов на идеја со самиот мурал во Македонска Каменица, пошто е многу тешко, посебно во ликовнава дејност, да предизвикаш интерес кај публиката. Многу е тешко. Значи, културата е небитна во наше општество во последно време, не знам зошто. Можда заради сите работи кои што ни се случуваат, јас не мислам дека е небитна, јас мислам дека е една од основите на постојањето на едно општество. Меѓутоа, мораш да се бориш, не смеш да се откажуваш никако во идеалите кои што ги гледаш. Публиката ја нема, освен на изложби кои што се исти години и години наназад, јас свака би рекла. Секој културен настан треба да се приспособува на денешницата. Како што успеваме да ги направиме актуелни, музичките културни настани, драмските културни настани, со одредени додатни елементи во самите настани, истото би требало да се потрудиме да го направиме и со ликовните настани. Години наназад ни се покажува фактот дека изложбата не е доволна за да привлечи публика, за да привлечи интерес кон таа уметност, меѓутоа никој не превзема никаква иницијатива. И конкретно овде, што сакав да постигнам? Сакав да ја извадам уметноста надвор од институциите, надвор од тие галерии и секојдневието, и да ја доближам до публиката. Знаете како велат, ако не сакате вие кај нас, ние ќе дојдеме кај вас. И да ја извадам надвор и да ја натерам публиката да свати дека може да ужива во убавото. Ние сме заборавиле дека во светот постои и убаво и дека нас истото ни треба. Ни треба за нас. За себе потврдување во секој да, случај. Да, ни треба за нас. И тоа го постигнавме многу добро со муралот во Македонска Каменица. Сепак јавниот простор е простор кој што го користиме сите. Јавниот простор ние одлучуваме како ќе си го организираме и како ќе уживаме во истиот. А уличната уметност е исто интересна и за бизнис секторот. Зошто е интересна? Еве, конкретно, како бизнис сектор, колку многу пари даваат на мурали, на билборди, на реклами, кои што се толку монотони и секојдневни да не ни ги приметуваме веќе. Замислете кога во бизнис секторот една фирма би одлучила да направи еден мурал, во кој што би се рекламирале тие, тоа би било некоја форма на уметничка реклама, и тој мурал да стои негде на видно место наредните 10 години. Значи, дефинитивно многу помала инвестиција во смисла на финансиска инвестиција, меѓутоа многу поголема инвестиција кога станува збор за ефектот кон потрошувачите во однос на бизнес делот. И сега, тука можам да ги вбројам и интернет просторот, социјалните медиуми. Кога имате еден мурал, кога имате еден простор каде што може младите да се сликаат, да го прифатат како свој, сепак тоа е идентично за една средина кај што би бил поставен. Тоа е едно, не може да го има секаде. Тоа е многу добра работа. И тоа може да се расшири низ цел свет. Без многу финансиски издатоци. Да, јас тука може би не знам, споредбата може би нема да биде точно онака како што сакам да кажам, но јас бидејќи како новинар работам и во тој дел на маркетингот би рекла,
Рекламите на Кока-Кола секојаш предизвикуваат интерес не само заради пораката која што ја носат, а се знае дека е Кока-Кола, но и заради начинот на кој што се направени. Нешто слично би било и во уметноста. Како Македонија се приближува да тие современи правци? Дали научивме нешто од ова што ни се случуваше минатата година, а може би и оваа година не очекува со пандемијата? Искрено. После муралот во Каменица се појави интерес. Се појави интерес од одредени општини, не сакам да спомнувам имиња. Значи, да се направи и во нивните општини, што значи предизвикало добро чувство, добра реакција. Исто разговаравме и со одреден дел од бизнис сегментот. Да, како е таму да. Знаете како? Таму треба еден да почне. Во бизнис делот треба еден да почне и другите да го следат неговиот пример. Кој би бил најхрабар да почне и да ја покаже идејата дека е добра и да биде водилка во да, тој дел? Како иновација. Да, тој би бил во моментов најславен во Македонија. Имаше некој обиди во Скопје, мислам, и добро излегоја, Халк банка, не се работеше со наши уметници, мислам дека уметници од странство и убав беше муралот. Значи, има некои почетоци и зачетоци и доколку се следат светските трендови, мегакорпорациите во светот сите го преферираат овај начин на маркетинг, овај нов начин на маркетинг, и тоа обично тоа го прават на ударни места каде што има голема фреквенција на луѓе, на публика, на потрошувачи во нивниот дел, или на отворени патишта, цели мостови знаат да ги направат како уметничка реклама, па не можеш да не го приметиш. Значи, ако еден мурал, еве ви кажувам, муралот во Македонска Каменица беше 400 квадрати. Поминувате покрај него, нема можност да не го приметите. Тоа е убаво, тоа е во боја, тоа ви отвара позитивни чувства. Прв пат го гледате, доаѓате во допир со нешто што е работел уметник, сепак тоа е работено од човечки раце, како да ви кажам, уметниците го работеа 7 дена, почнуваја во 8 савајле, во завршуваја во 7 навечер. Па има и цели градови ни светот кои да, што се уметнички да, направени за да привлечат внимание, особено кога станува збор за туристички места, за тоа што боите се тие кои што привлекуваат дизајнот на објектите кои што... Зошто мора се да биде сиво? Еве и во Прилеп имавме обид со континерите од за ѓубре. Зошто мора да биде сив? Нема потреба да биде сив, и кога го фрлам ѓубрето сакам да бидам пријатно, да имам пријатно чувство кога го гледам. Знаете, дојдовме до некои непријатни ситуации со контейнерите, имавме реакција од типот на зошто ги цртате, па секако ги палат, ама ниеден до сега не е запален. Имавме одма после поставувањето на контейнерите реакција, луѓето ги фрлаја, го фрлаја ѓубрето покрај контейнерите, не во самите контейнери, да не се уништи контейнерот. Не, фрлајте ги внатре, може да допишите на контейнерите, уличната уметност подразбира дека и вие може да учествувате во нештото. Нештото е менливо, нештото е јавно, достапно за сите и од сите. Значи, бидете интерактивни, немаме проблем дури и да нацртате нешто на веќе постоечките. Не беа само контейнерите, беа и овие за струја, од Евана, како ги викаа. И тие ги цртавме, има и дел од нив нацртани во градот. Така да, убаво е чувството на уметност околу вас. Уште повеќе, да, уште повеќе, реков со пандемијата, затоа што јавниот простор надвор се повеќе ни е потребен. Сакаме да излеземе заради тоа што контактите ни се колку толку минимизирани, но барем прошетката низ градот да ни значи нешто и да не освежува, затоа што, да, во ова време на пандемија и рековме не знаеме што не очекува, добро е да се излезе надвор, ако не друго да се проговори збор 2. Јас тука би сакала да те запрашам во однос на тие современи правци, што е она што може да се планира како нешто модерно, но потребно за Прилеп, бидејќи со оглед на неможноста да социјално комуницираме, да се дружиме, да правиме концерти како што на времето масовно собирање не знаеме. Има ли нешто што може да се употреби во подобрување на психичката состојба на луѓето преку уметноста? Што е она што вие го планирате? Ние планираме конкретно ова, зошто ваквите настани, значи ваквото уметничко изразување на големи надворешни површини, без разлика дали е преку скулптура, мурал, па и графити. Значи, и графитите во светот се прифатени како улична уметност, да. И за уличната уметност во светот има многу и литература. Тоа што кај нас сега почнува и е ново,
Тоа е друга приказна. Значи има цели книги улична уметност. Баш ја имам на работа во Австралија, во Мелбурн. Цел Мелбурн е со улична уметност. Тоа се прекрасни изведби од уметниците. Така да настани кои што во моментов се прифатливи и здрави за време на пандемија за организирање, се настани кои што не побаруваат масовност од публика, токму овај начин на изразување. Значи, ние нештото го правиме, го цртаме и го оставаме вие секој ден како публика да може да уживате во него. Исто така може и да се следи процесот на изработка, затоа што не е сад два, ако се работи за голем мурал, ако се работи за мурал со повеќе детали. Значи, и во самите мурали имате поделба. Имаш основно ниво на детали, средно ниво на детали, високо ниво на детали. И од тоа се одлучува високо ниво на достапност, средно ниво на достапност. Не. Од тоа се одлучува и време трајањето на правењето на муралот. Сигурно не е еден ден. Сигурно е повеќе од еден ден. Се е рачно припремата од идејните решенија предходно. Се е исто, само што излегуваме надвор, а не предизвикуваме и не загрозуваме никого со нашиот настап или настан, како и да се каже. Тоа е едниот дел, другиот дел е со скулптурите. Скулптурите за нас е многу битен дел од нашата организација. Прво заради традицијата и второ, Прилеп може да се горде. Мислам, имаме една од малкуте галерии на отворено со толкав број на скулптури и тоа сакаме да го задржиме. И во тие два правци би се движеле со тоа што пак ќе кажам. Традиционалниот начин и изразување, да. Ако оваа година ги задржуваме, меѓутоа ако оваа година сме принудени повторно да се прилагодуваме на епидемијата, изработката на делата пак би одела онлайн, за жал. Би немало интерактивност со публиката која што ја имавме предходните години. Ние, по однос на нашите настани. И во Прилеп, општо во Прилеп, јас не сум за да се избегни културата во целост и за да воопшто не постои. Како и за се друго, така и за културата треба да се прилагодиме. Треба да се прилагодиме и да осмислиме настани од сите делови, значи и од театарот, и од музиката, настани кои што нема да предизвикуваат, како да кажам, загрозување на здравствената состојба. Меѓутоа, ќе ја задоволат кај публиката онаа потреба која што сите ја имаме од култура, од дружење, од она што го реков на почетокот, да ја избегниме социјалната дистанца, да покажиме дека се уште знаеме да функционираме и покрај сите скратувања кои што ги имаме во моментот. Зачнавме една тема, а тоа е комерцијализација на уметноста, на културата. Чинам дека некако кај нас во Македонија, не сам во Прилеп, тоа е како табу тема. Не знам зошто, но чинам дека кога се зборува со работниците од областта на културата, од било кој сектор, кога ќе се каже за комерцијализација, тоа се сваќа како навреда. Дали ти како менеджер на Центарот за современа ликовна уметност мислиш дека е тоа така и дали треба да се оди во тој правец? Треба да се оди. Затоа што дефинитивно предпоставувам дека не се доволни средствата, чинам дека не се доволни средствата кои што се вложуваат во културата, затоа што работниците во културата, без оглед од кој сектор, имаат потреба од повеќе изразување, а тоа се разбира бара и повеќе средства. Знаете како, тоа не е македонски начин, прилепски начин на изразување. Тоа е европски начин на прифаќање на нештата. Во Европа уметниците институционално ги средуваат. Значи се прават изложби во институции, зависни се од институциите, работат како професори, работат се друго, не само како самостални уметници или, да речиме, фриленсери. Во Америка тој момент е одамна избегнат, ама таму се во друга крајност заминати. Таму е на комплетна комерцијализација на уметноста и бизнис. Да. Најдобар е јапонскиот дел. Значи, тоа е комбинација од двете. Европскиот и од европскиот модел. И од американскиот модел. И тука најдобро може да се делува, тој е прифатлив. Иако кај нас културниот менеджмент е далеку од развијана гранка во Македонија, тоа е и најмногу што фали. Еден уметник своето дело го гледа како чедо.
I toj umetnik ne može i da go tvori, i da go prodava, i da go prezentira. Kako što ima potreba za muzički od sektor, od cijela organizacija pozadi, tehnička, koja što ne podleži na izveduvačite, znači ne je samo pejač od voprašanje, nego za da ona go vidite kako nastan, tamo postoji cijela organizacija. Isto tako treba da ima jedna organizacija okolo likovnite umetnici i nivniot proizvod. Ti je pravat proizvod, ti je završile fakultet i toj proizvod treba da biti dostapen na pazarod i treba realno da se ceni i ti je treba da možat da zarabotuvaat od toj proizvod. Da ne vi ga kažu vam cenite so koji što se kalkulira sega i koliko, za koliko pari može da se kupi jedna slika. Mislim, stvarno je podcenuvački. Stvarno je podcenuvački. I koga će reći, a ima vreme umetnikot, koga, znači vrednosta na umetnikot rastli posle njegovo počinjuvanje. Nego ništa to ne mu znači. Mene mnogo mi smeta moment od koga umetnicite treba da živeat, ne znam, siromašno. Zašto da živeat siromašno? Po koji gi odreduva te pravila? Zašto jedan umetnik bi imao potreba da živeje siromašno ili da biti umetnik? Ili ko će, mi ličiš na umetnik, kako ti ličam na umetnik? Tako? Jasno. Nekoj raboti se neprifatljivi. Ako doktor, odkako doktor, ima pravo da zarabotuva od svojata profesija, ako nastavnikot, i site, ako imaat pravo da zarabotuvaat od svojata profesija, zašto da nemaat pravo umetnicite da zarabotuvaat? Zašto da je podcenuvački? Еве и во драмската уметност. Не можеш ти да ги задоволиш специфичните барања на публиката само во еден дел. Значи, да, имаш публика за сериозни представи. Да, но имаш публика... прашање е колку се задоволуваат потребите на публиката во последно време, би рекла. Ич. Она кога се каже дека представа за публиката или представа за оние кои што работат во театарот. Така. Истото би дошло и со уметничките дела. Истото е. Значи, ако сакате, ограничена била публиката во уметноста, ограничена била публиката во театарот, во ликовната уметност во театарот, или... ние се ограничуваме, ние се затвараме, ние го правиме тој круг на ограничување. Ако јас творам, јас творам за публика. Публиката ќе одлучи дали е добро или е лошо нештото. Дури и дотаму одам. Да, правете три комерцијални дела. Продавајте комерцијални дела, за да може да ги направите вашите дела, кои што сакате да ги направите, а да не чувствувате притисок од некој или да не чувствувате потреба дека некој ви фрла трошки, ве понижува... Так? Јасно. Значи, сами застанете на носе. И тоа е правам последниве 2-3 години и конечно од годинава дефинитивно. Ќе избегнам соработката и со Министерство за култура и со сите државни институции, затоа што не мислам дека третманот е соодветен кон нас како луѓе, дури е и понижувачки. Нема да дискутирам што се случуваше ланската година. Третманот е одамна така, значи ликовната уметност е на маргините и во матичното министерство, а па не пред публиката. Ма нема да зборувам за тоа, обично да. Сакам за убави работи да зборувам. Одам напред. Да. Кои се плановите за оваа година во смисла на, еве, на ова што го дискутираме, на комерцијализација, приближување до публиката, приближување до барањата на оние кои што се влюбеници во тој дел на ликовната уметност, во однос на творењето на скулптури, во однос на, еве, и комерцијализацијата? Оваа година сакам да ги, ако има можности, се разбира, ако не затворат пат, сакам дел од нашите уметници да ги извадиме надвор од Македонија. Ако не успеам да ги извадам преку изложби и физичко присуство и физичка презентација на настани на фестивали, тогаш би одела со онлайн презентација на истите. Значи, и учество на такви интернационални презентации. Да, и дефинитивно треба да им се овозможи некој вид на простор каде што тие ќе можат сами да се некоја форма на интернет платформа каде што уметниците ќе можат сами да се презентираат, да прават онлайн аукции, онлайн изложби, да комуницираат меѓу себе. Значи, таа меѓусебна комуникација да ја издржиме. Да, тоа ми е во план. Тоа е малку скапа играчка. Така да се надевам дека ќе успееме да обезбедиме финансиски средства за нештото. Во план ми е да продолжиме со уличната уметност.
таа е неизбежна во моментов, се разбира доколку најдеме интерес и надвор од Македонија, веќе имаме разговори и преговори за надвор од Македонија, и да продолжиме со традиционалниот начин на изразување. Не планирам да застанам и покрај тоа што решивме од оваа година сами да се финансираме и да се одржуваме, не планирам да застанам и не планирам да ги срушам моите идеи. Одам напред. Одам напред. Затоа што мислам дека некој треба да застане зад уметниците и да ги штити, а има контакти со другата страна, затоа што уметниците се секогаш некако... Да. Маргинализирани. Па да. Па да, не се доволно ценети, а се една доста битните структури. Од движечките сили на обществото. Сили во обществото. Една од целите на Центарот за современа ликовна уметност е исто така и заштита на она што веќе како творба е направено, создадено во рамките на творењето на 6 децении, би рекла, на уметници, учесници, било тоа да се домашни или од странство. За жал, периодов имаше проблем со оштетување на неколку скулптури, и тоа видни скулптури во централното градско подрачје. Да. Што на овој план можете вие да направите? Како треба да се изменаджира заштитата на културното уметничкото наследство во овој дел? Прво и основно, нема да ги коментирам како примери, меѓутоа ќе го кажам нештото. Наидовме на самоволие на почетокот, односно активности и потези без да се консултираат со нас дали се добри, дали треба. Значи си најдовме 5 скулптури поминати со вар за да биде бели. Тоа не држи вода и тоа не сме така да биде. Значи има постапка, има конзервација, има реставрација, има стручни лица со лиценци за таа работа, треба да се консултираат, треба да се направи план, треба да се направи проценка на оштетеност и на крај финансиска пресметка и сето тоа да се одржува. Тоа треба да се одржува континуирано. И тоа е скапа работа, не е воопшто мала работа и тоа е временски долга работа, тоа што сепак имаме негде околу 80 скулптури во градот. Не смеат да бидат поставени без заштита, како што се конкретно 4 пред Домот на култура, точно и она што се случи, една од тие 4, затоа што не се поставени како што треба, не сме прашани кога се поставени, едноставно се земени, донесени и поставени, не се обележани, не се осветлени. Оставени на завод на времето. Да. Ако нешто центарот прави и го дава за општо добро, за обштествена, некоја, остварува некоја обштествена одговорност. Ако нештото е дадено без големи финанси, тоа не значи дека треба да се уништи. Ние имаме на територија на Прилеп светско културно уметничко богатство, како да ви кажам. Дали сме свесни за тоа? Мислам дека не. И тоа е основниот проблем. Години наназад никој не обрнувал внимание да ја крева свеста и едукацијата во културата, во било кој дел од културата. Јас се смета како небитно, еве сега ќе ги спојуваме физичко, ликовно, не знам. Така, тоа е небитно. Во општините се води под сектор за општи и јавни работи, културата и спортот. Не може да биде општи и јавни работи. Значи, мора да има посебен дел за култура, за спорт, така, за да не може да се гледа површно на работите. Ние имаме во Прилеп поставени скулптури од уметници од преку 50 држави во светот. Како да ви кажам, една од скулптурите која што ни е поставена во центар уметничката има таква скулптура поставена во еден од, ете го сега, го заборавив, во еден од најпознатите институти и музеи народен, ама како се каже, значи, како да ви кажам, ние имаме имиња овде на уметници кои што во светот се поставени на најголемите изложбени галерии, музеи, и ние тоа не го цениме и не го презентираме. Може да се искористи на многу начини. Може да се искористи за алтернативен туризам, има луѓе од светот кои што сакаат уметност. Како да ви кажам, богатство имаме, не се кажува во две реченици, не можам овде да го објаснам, треба да ги прочитам. Што треба да се направи?
Вие започнавте чинаме процедура за дигитализација на се она што го имате. Ете така. Значи прво и основно треба да се дигитализира целата колекција која што ја имаме. Долг процес е, мачен процес е и финансиски бара многу средства. Затоа што сепак е колекција, сепак се скулптури, сепак е 3D снимање и 3D презентација и така натаму. Треба да се извади една монографија на два јазици која што би била достапна за сите земји учеснички. До сега би ја пуштиле, соработуваме со амбасади, оттаму ги добиваме уметниците. Многу поголема презентација и едукација во смисла за ликовната дејност, незиното значење, значењето на уметниците, движењето на уметниците, движењето на уметноста, комплетно една сеопфатна едукација во тој поглед која што со текот на годините сме изоставувале, дали оправдано, дали неоправдано, дали намерно, дали ненамерно, меѓутоа денеска ни се случува тоа што ни се случува од нашето незнаење. За жал. За жал. Јана, јас на крајот само ќе те запрашам како, како жена, менеджер на една културна институција која што на вистина е за, за почит, како се снаоѓаш како жена и дали жените уметнички во овој случај се на исто рамниште со своите колеги? Да, во уметноста жените уметнички се на исто рамниште со своите колеги, затоа што во уметноста кај уметниците нема разлика. Тие функционираат на различна фреквенција, поинаку размислуваат уметниците. Например, со муралот во Македонска каменица, Сања Јездич работеше исто дзидарски работи како и сите останати, како Ферди Булут, како Александар Джинго, како Алекс Дуден. Значи, тие, таја беше дзидар 7 дена. Иако тоа е машка професија. Иако тоа е, еве да речеме, машка професија. Значи, Сања беше дзидар. Секоја чест. Јас бев со Сања таму рамно до Незе. Да, јас не сликав, али исто на терен со Незе. Во суштина, жените имаат малку потешкоти со пробивањето во нашата држава, во сите области, така и во културата. Ама јас сум кане, викам така по прилепски кане. Ако сум решила да се занимавам со најнеостварливото во моментов и најнепрофитабилното, тоа е ликовна дејност во Македонија. И ако сум решила да најдам да начин да живеам со тој дел, многу полесно ќе се справам со моментот жена менаджер. Затоа што знам како. Знам како. Ние жените само треба да научиме маните кои што ги имаме, позитивно да ги користиме. Да ги направиме предност. Ето така, позитивно да ги користиме во одредени моменти. Имаме способности, можиме, имаме и капацитети, и квалитети, и мислам дека треба да бидеме малку посилни и со поголема самодоверба, а и се разбира, поддршката од дома е едно од основните... Една од основните работи која што е потребна кога станува збор, посебно за жена менаджер, тоа што кај нас сваќањето е дека жената треба да седи дома и да биде мајка, нели? Ако е 21 век, ако ја немаш поддршката од дома, едноставно немаш ништо. Јас знам да кажам, дома имам најдобар другар, се ми друго гратис, па дури еве и на радио ќе кажа, па дури и сексот ми гратис. Јаната... Тоа е најбитно, да имате поддршка и од средината, јасно, и од домашната средина. Јасно. Јас ти благодарам навистина за разговорот. Се надевам дека бевме интересни за публиката, затоа што фативме некои прашања кои што може би до сега не сме ги офатиле. И како една заложба и задача ви ти дала, вие не бевте чести гости во медиумите изминатиот период, не знам зошто, но тоа да си го поправите во однос на вашето работење, затоа што и во време на пандемија треба да се информира за активностите кои што уметниците ги имаат. Така е, се согласувам. Мене ми е непријатно да се наметнувам, ама еве ветувам дека во иднина за сите настани. Нема да ве промажам. Навреме информирам. Да, да, дефинитивно. Дефинитивно. Ви благодарам многу. Многу ми беше драго и се надевам за брзо дека ќе се видиме. И јас се надевам. Благодарам.